Јужниот пол е малку поладен од северниот пол. Просечната температура на јужниот пол изнесува околу минус 49 Целзиусови степени, што е околу 35 степени пониска од просечната температура на северниот пол, а најниската температура забележана е околу минус 89 степени Целзиусови. Или поедноставно кажано, на јужниот пол е поладно, отидува северен ветер. А сега предлагам да ја погледнеме анкетата на Широк сокак и да ги чуеме одговорите на битолчани во однос на ова прашање. Продолжуваме со анкетите понатаму. Овој пат да откриеме дали битолчани знаат каде е поладно, дали на јужниот или на северниот пол. Ајде, Ацко. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Северниот. Северниот? Зошто? Па не знам. Дека северен? Да. Добро. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Исто ладно и таму и таму. Да. Што вие што мислите? Исто. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Каде е поладно? Да. На јужниот. Зошто? Затоа што таму е Арктика. Да, браво. Да. Ова, застанете, со ова што одговоривте и застанавте добитници сте на две карти гратис влезници за 3D кино Битола. Било кој филм кој сакате да го погледнете во текот на оваа недела на билетара со лична карта и ваше име и презиме. Вашето име и презиме? Јосиф Петровски. Добитници, значи, на две карти. Во ова кино тука наспроти нас, било кој филм кој сакате да го погледнете, добивте две гратиси. Во текот на недела. Да. Така, или сега ова недела или идната? Ова недела, која сакате? Има на репертоар филмови, кој сакате да ги погледнете? А, ќе видиме, добро, фала. Поздрав, се гледам. Ајде, вие дали знаете кај е поладно, на јужниот или на северниот пол? Мене ладно ми е во срцето, моментално не можам да кажам. А јас сум најградско дете, имам селска дијагноза. Да? Да. Која е таа селска дијагноза? Шизофрена параноја. Сам си ја напиша докторот. Е, па добро. Изгледа жената му и таа психијатарка и таа ја потврдила. Добро, како и да е. Битно поладно на северниот или јужниот. Не кажавте за половите, кај е поладно? Лоша работа. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот? Не е важно. Здраво, едно прашање, може? Бегаме, бегаме. Едно прашање, кај е поладно, на јужниот или на северниот пол? Исто е. Исто е? Добро, леле ќе ми степа, господи. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? На северниот. Зошто? Па северно. Дека северно? Добро. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? На северниот. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Фала. Добро, фала, нема проблем. Тебе морам да те прашам. Избегавам маси, ама морам. Кај е поладно, на јужниот или на северниот пол? Ајде, одиме нагоре. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Извини, немам. Извинувам, добро. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Не, не знам. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Да. Дали знаеш каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? На северниот, мислам. Зошто? Не знам, мислам. Дека поладно, чекај, не ми заминувај. Со ова што застани и одговори, без разлика дали е точно или не, добиваш две карти гратис влезници за 3D кино Битола. Било кој филм со кој сакаш да го погледнеш во текот на оваа недела. На билетара со лична карта, само твоето име и презиме ќе ми треба. Зорица Трповска. Се гледаме на кино, поздрав. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Ајде. Ајде, одиме. Ајде. Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Шо каде? Каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? На северниот. Вие што мислите? Јас мислам на северниот. Зошто на северниот? Така би требало да. Би требало, ама не е така. Зошто? А што ако е на јужниот? Јужниот е. Добро, окей, со ова што одговоривте и застанавте пред камера, добивте две гратис влезници за 3D кино. Било кој филм кој сакате да го погледнете во нашето 3D кино во Битола, во текот на оваа недела со ваше име и презиме. На еден од вас ќе биде доделена наградата. Вашето име и презиме? Васил Христовски. Со лична карта може да си ги подигнете од билетара во 3D кино. Се гледаме на кино, па кој било филм кој сакате да го погледнете, погледнете го. Поздрав. Доделивме адско карти, така? Толку се? Дали знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Па мислам дека е на северниот. На северниот? Зошто? Па мислам дека таму Повеќе дува. Мразој, да. Ајде вие да кажете, ова е мојата бивша колешка. Дали вие знаете каде е поладно, на јужниот или на северниот пол? Ајде да нема се. На северниот. Зошто? Оти е север. Да не е на јужниот поладно? Не, што јужниот е тужни, ама не е поладно. Ќе ти доделев карти, ама ги доделивме. Сака заедно да одјавиме? Ајде заедно да одјавиме. Ајде те молам, одјава тебе. Голем поздрав до сите гледачи на прекрасната емисија на телевизија Мега со најпрекрасниот Слав колега. И мојата непрекрасна бивша колешка. Се ќе оди во етер, одиме на кафе сега со колешката, ајде чао.